Полицијата го пронајде и уапси возачот кој во саботата смртно прегази 11-годишно девојче на пешачки премин во Велес. 29-годишниот Ангелче Н не беше достапен за полицијата нешто повеќе од еден ден, откако со патничко возило Мерцедес со велешки регистарски ознаки удри во 43-годишна жена и нејзината малолетна ќерка, пошто избегал. Од МВР за Алфа потврдуваат дека возачот денеска ќе биде сослушан за настанот. Потоа, во координација со јавен обвинител, треба да биде изведен пред суд за да се одлучи дали ќе му биде изречена мерка за обезбедување на присуство, имајќи во предвид дека беше недостапен за органите на прогон. Несреќата се случи во саботата, нешто по 22 часот, на улицата Борис Трајковски во Велес, кога автомобилот, движејќи се со голема брзина, удрил во мајка и нејзината ќерка, кои според првичните сознанија се наоѓале на крајот од пешачкиот премин за да се качат на тротоар. Од ударот мајката паднала на земја и се здобила со тешки телесни повреди, додека девојчето било исфрлено дури до следниот пешачки премин кај училиштето Васил Главинов и починало од повредите пред очите на родителите. Двајцата родители со возило на итната помош биле префрлени во велешката болница. Мајката имала скршеница на ногата и повреда на главата, додека пак таткото бил во состојба на шок и со болки во градите. Пешачките премини, кои се сметаат за безбедно место за минување на улица, во последно време се често место на трагедија. Минатата година, кај трговскиот центар Сити Мол, преминувајќи го булеварот Партизанска, настрада 24-годишната Викторија Николова, а на истиот булевар, но кај универзална сала, настрада студентката Фросина Цековска. Додека пак лани во јуни на крстосница кај гимназијата Јосип Броз Тито во Скопје, на пешачки премин настрада и 32-годишна скопјанка пред очите на сопругот и 5-месечното бебе.